Паралелата е едноставна. Голем брой на бивши рудари от рудникът в Пробищип се стотина, по може да и повече се веке в рудниците в Сръбия. Нещо почнаме и пензия се вземат веке 10 души и повече има веке, кои са отидени от пензия. Сите се биле в Излетовския рудник, тук Пробищипският и сега в Сръбия. И за жал още работят в Сръбия. Там се претежно тия по-способните, по-квалификуваната работна ръка за рудникът. Али сето, самата ситуация доведе до това да се бега за парче леп в Сърбия, да се работи исто в рудниците. И ако и там не се... Малко е по-релаксирано, по-средено, повече се почитуват законите там, закона за рударство. А първият и основният, онай по-имещо, там се малко по-добри платите. Може да не баш малко, али едно време бяха и дупло по-яки. Сето това доведе и до там да се оде. И самите услуги там се малко по... Все пак повече се воде сметка за вработените, за работникът, кои пък е тай носител на производство и от самият рудар зависи всеки път и производството и добивката на самата фирма. Имам съзнание тук сега малко дека се нещо подобрило, али условите за работа не се па на най-некое ниво. Немат некоя защита, кой знае каква, от синдикален аспект. Въобще да не зборуваме, защото не постоя тук синдикат. В Сърбия са синдикатите на доста високо ниво. Доста водат грижа за вработените, нарочито рударския синдикат там и под фактор, кой се слуша и во владата и секаде. Много работи решава и синдикатът за подобрување на услови, за подобрување на плата, додека тука немат ни право на учество на синдикат. Во синдикална организација. Не можат ни да се зачленат, нито па смеят. Нито смее да се дозволя да се формира синдикална организација. Много работи зависат и от самиот кадър кај нас. Едно време школството беше тоа што водеше ред за тие стручни школи, стручните училища, факултетите со практични настави, значи со самото завршување на тај факултет, тоа стекнува веќе порано некое знаење од областта на рударството, кога е веќе на тај факултет пошел. Меѓутоа сега излезе дека може секој да биде инженер во рудник, фактички на тоа се сведува. Дипломата да има, да не мора да има никакво знаење, кој знае какво. Малко е... Со предходните газди тука, што беа индиците, доста е уназаден и самија рудно. Инспекции не верувам и да постојат сега рударски. Додека во Србија на 2-3 месеца секој пат доаѓа инспекција за рударство и проверува се состојба. Само е експлоатирано, не се вршени истраги. А знае се дека секој рудник да би можел да биде рентабилен, колку простор, например, се откопува, толку треба и истраги да се вршат и да се припремат. 21 година пред тоа што работи беше многу по-друго, али сега после 2000-та почна се да иде назад и дали општината, дали кој знае
од кој зависи тоа што за сигурност, највеќе се на тоа водеше сметка за сигурност, вентилација, дали има доволно воздух, што знае се по тие нормативи, колку можда и малку ме куби, кубни метри, например, воздух е потребно за... На секое работилиште постојат различни устои. Ако некаде нема природна вентилација, мора да се уфрле вентилатори, да удувуват свеж воздух, да би можел тај работник слободно да работи и да не му влијае на здравјето. А сега додека тука малку и од КТЗ опремата доста се штедели, али сето е тоа у заштеда. И за КТЗ опрема, и за машинска опрема, и за било кое. А за своје дете имам два сина, не би се согласил ни еден да работе во рудник. Пошто ја 30 години и малку повеќе од 30 бев како јамски работник. Позната ми е сета таа тежина. Пратила среќа за тие 30 години, што не сум имал некој позвол во тоа занимање. Секој пат се вика треба очи и на тило да има, мада кога сме во јама, па тилот покриен со шлем, не можеш секој пат и да видиш. Тоа е тоа. На никој не би му препорачал да работи во рудник, мада јас сум задоволен и малку сум горд ипак на моето занимање. Кошто не му е дадено на секој, нема секој храброст да влезе под земја и да се чувствува како во овоштарник, да речем, или бидејќи и голема бучава е во самата јама, покрај машините сами, покрај. На едни места промаја ќе те убие, на други е па многу топло и никој пат не знаеш се жалат и за тоа, вика, болни одиле на работа. А тоа може да доведе па до нешто уште полошо, кој човек неспособен, не може ни самиот себе да се чува, а не ако е одговорен и за некој друг покрај него. Бидејќи процесот на работа мора да има некој кој ќе одговара малку повеќе, некој кој ќе ја воде работата, друг треба да му помогне за...